Почитувани сограѓани, чест ми е во име на Комисијата за одбележување на значајни настани, личности и празници да ја соопштам одлуката за доделување на награди и признанија по повод 3 ноември, денот на ослободувањето на Прилеп. Награди, плакети по повод 3 ноември, денот на ослободувањето на Прилеп, се доделуваат на Прилепска пиварница за 100-годишно постоење во општествено-економскиот живот во Прилеп. Основно општинско училиште „Климент Охридски“ Прилеп за постигнати успеси во воспитно-образовниот процес и реализирани проекти. Друштво за производство, трговија и услуги „ВИК Македонија“, ДОЕЛ село Аленци Прилеп, општествено одговорна компанија. Ликовна колонија „Дрен“, повеќегодишно меѓународно уметничко творештво. „Матадор“, успешна и општествено одговорна компанија. Научен институт за тутун, за научно-истражувачка, образовна, апликативна, производна, издавачка дејност. Мариовско-Мегленски средби, за успешно реализирани настани од областа на културата и фолклорот. Фудбалски клуб „Братство“ Големо Коњари за постигнати резултати и придонес во спортот. Центар за развој и едукација Прилеп за успешна реализација на услугата помош и нега во домот и Австралиско-македонско друштво „Методија Андонов Ченто“ од Сиднеј за негување на традициите и донации за најмладите во спортот. Награди, дипломи по повод 3 ноември, денот на ослободувањето на Прилеп, им се доделуваат на Маријан Јовановски, солист, првенец во македонска опера и балет. Јован Аврамовски, за пожртвуваност и посветеност во областа на заштитата и спасувањето. Љупче Петрески, протоиереј, за придонес во општествениот, културно-уметничкиот и духовниот живот во Прилеп. Трајче Зулјамовски, педагог, спортист, волонтер и хуманист. Ивана Атанасовска, Светска олимпијада по геонаука. Билјана Тинтовска, успех во воспитно-образовната дејност и книжевност. Елена Ртовска, за особен придонес во развивање на екстремните спортови и Никола Павлески, младински првак во шах. Награди за животно дело, златна плакета по повод 3 ноември, денот на ослободувањето на Прилеп, се доделува на митрополит Преспанско-Пелагониски и администратор австралиско-новозеландски господин Петар, за огромна ревност и одданост за верата, кој секогаш стоел и стои на браникот на националните интереси на нашата држава Македонија и православниот народ во неа, и на Жарко Башевски, македонски скулптор, професор, уметник кој неколку децении го промовира својот роден град Прилеп. Благодарам.